Со својата богата содржина и сеопфатност, назначена во програмата, упатува на културниот идентитет на Македонија, кој континуирано се одржува и негува со милениуми, претставувајќи се како нераскелив сегмент од европската цивилизација. Познавајќи ги моите уважени колеги меѓу учесниците на овој симпозиум, убеден сум дека презентацијата на тоа наше културно наследство ќе биде соодветно и достоинствено претставено. Идејата на академик Грозданов произлезе од неговото битисување во сферата на културното наследство, со неговото растење во Охрид, живеејќи со доблестите на Свети Климент, со учество од мали нозе во откривањето на покриените фрески со векови во Света Софија, со одењето пеш по зафрлените пустели, за да пријде до светините во Македонија. Со неуморното копање по потрага по вистината, вклучувајќи се во многу дисциплини кои ги дополнуваа сознанијата за нашата културна историја. Вашиот центар достојно посреща својот 10-годишен јубилеј. За времето на своето съществуване тој доказа својата значимост, преврна се в авторитетна институција, посветена на опазването, проучването и популяризирането на културното наследство на вашата страна, което е не само национално, но и с общо европейско значение.